Терористичките напади во Париз не ги поголебаа државниците. Борбата против тероризмот, екстремизмот и радикализмот е исто толку потребна како и фокусот на сите држави кон одржливиот развој и климатските промени. Покрај светските лидери и председателот Иванов ќе учествува на климатскиот самит на Обединетите нации во Париз закажан за 30 ноември. Оттаму Иванов денес пред членовите на Националниот совет за одржлив развој потенцираше дека очекува досегашната декларативност да биде преточена во конкретни мерки за акција. Сепак треба да бидеме реални. Свесни сме дека во услови на глобален непоредок, особено во Париз, безбедностните прашања го преокупираат вниманието на државите. Свесни сме дека постои опасност на одржливиот развој и на климатските промени да им се посвети помалку време и да се вложи помалку енергија. Но не сме да се изгуби од вид дека климатските промени се дел од предизвикот за човековата безбедност. La République de Macédoine a été exemplaire. Република Македонија одамна започна со подготовките и навистина националната програма е усвоена, истата може да послужи за пример во однос на сите земји од регионот. Искрено се надевам дека конференцијата во Париз ќе доживее вистински успех и ќе успееме да постигнеме заеднички договор кој што ќе биде обврзувачки за сите земји. И навистина сакам да ви се заблагодарам за вашата улога која што имате во тоа, затоа што еден договор меѓународен може да биде успешен единствено само ако сите засегнати страни успеат понатаму истиот и да го спроведат. Македонија активно учествуваше во усвојувањето на агендата за одржлив развој 2030. Целта е да се подигне животниот стандард на граѓаните, брз економски развој, квалитетно образование и здравствен систем, достапност до чиста енергија, заштита на природни ресурси, изјави вице-премиерот Пешевски. Согласно овој документ, предвидено е да се намалат емисиите на јаглероден диоксид од согорувањето на фосилни горива за 30%, односно во позитивното по агресивно сценарио за 36% до 2030 година. Во периодот од 2015 до 2030 година за реализација на сценариото за облажување на климатските промени потребни се дополнителни инвестиции кои што се проценети на износ од над 4 милиарди евра, додека за реализација на по-амбициозното сценарио ќе бидат потребни 4,5 милиарди евра. На саметот на Организацијата на Обединетите нации за климатски промени кои се одржува во Париз се очекува да се донесе документ кој на земјите членки на Обединетите нации ќе им даде јасни насоки за понатамошен одржлив развој.